Има вака тоа пица, има бургер, има бурек, има Бурек не ќам. Не, ама другите ги кажав. Ја ќе видиш ти. Ја тука жива вода, ти супа. Је. Како мачки сме. Покиснати мачки. Сега каде бевме на одмор? Миконос паќаше. Лаже, затоа што ја не лажам и кажувам искрено како што е. Носи, бре. Мораме, знаеш, да. Е, што излажав сега? Знаете ли дека ово уво ми е полно со вода? Сакаш уште малку да го исчистиме? Ми клокоти. Отвори, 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 отвори. Здраво, јас сум Октај. Јас сум Нина, а вие гледате Хајп Тест. Хајп Тест. Кога и каде се запознавте? Јас за него одговарам. Јас спремен стојам вака. Шпа! Се запознавме во твоето студио, нели? Да. Да. Па, мислам дека те истражував, никој не сум ти го кажала. Мислам дека те истражував од Ангела Георгиева, каде се правеше и видов дека тогаш ти беа тие почетоците, ги правеше убави фризурите и реков, сакам да пробам кај тебе, затоа што ми делуваше на дечко кој што има потенцијал огромен и тоа денеска се гледа. И затоа реков, Октај, дали може тоа да ме направиш? И ја. Кога последен пат плачеше Нина? Чекај, чекај, абе, чекај. О, уште не одговори, па напушта вода. Ајде. Кога последен пат плачеше? У, не ти текну. Плачеше од убавина, скоро беше. А. Од убаво плачеше. Ајде да видам. Кога? Сега каде бевме на одмор? Миконос плачеше. Ја. Ова ништо не беше. Уште ти. Добро. Ама од убаво плачеше. Интересно е што мене не ми текнува зашо беше. Зашто? Е, нека ти одговори она зашто. Не и текнува, гарант. Да, ми текнува, да, ми текнува. Па зашто кратко бевме на одмор во Миконос, многу брзо ми помина, така пак ги земе и така. Иде на емоција. Она кога е гладна и кога сака нешто да не заврши, продолжува и само плаче. Е, зашто заврши? Почнав јас, знаете, ова ми е, ја почна, ова, јас сум жива вода. Многу лесно, ова ми е практика веќе. Сега ќе видиш. Што прво прави Октај кога е повреден, а се прави дека е мачо? Глуми дека ништо не се случило. Нели така? Точно. Па имаше една ситуација кога бевме со Фигу во Египет и се повреди, ако мислам на таква повреда физичка, така? Е, така, нека биде. Паднав од шатл бас додека возеше. Падна, да, и многу лошо се повреди и И се прави дека ништо нема, мене пацата ми се помести. Он беше целиот ранет, он се стана, ништо не се случило, си продолжи напред. Така што, да. А мене душата ме болеше. Не сака да даде на болка, не сака да знае. Ама она те праша за друга болка. Емотивна. Па, ако не одговориш точно, знаеш што? Ајде, чекам. А што правиш кога си емотивно, така повреден? Наоѓа друга занимација за да не мисли на тоа. Точно, веќе спремен бев. Јас сум. Ја, врска. Тука сме. Која е омилена инфлуенсерка на Нина? Тамара Калинич. Океј, погоди, погоди. Зашто? Зашто? Нека ти кажи зашто. Ти кажи, нели знаеш, ја за тебе одговарам. Затоа што смета дека е она прав инфлуенсер кој може да го следи, да ги следи нејзините чекори, да ја биде пример и така натаму. За се. Каква девојка не смее да му се појави како потенцијална, затоа што нема шанси да ја прифатиш? Не сме да знае повеќе од тоа што јас знам. Тоа е често прашање. Често прашање е тоа. А кажи ми, што знае она, јас што не знам? И јас викам, не, ти знаеш, она не знае. Не, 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 има нешто. Не, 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 има, Ми мириса нешто. Да, да, да. Значи, јас тоа секогаш го мирисам дека е присутно, затоа што има некои наставник или моменти кај што не сум била присутна и он некогаш заборава, нормално, не може се да ми каже. Али заборава да ми каже, јас сега тука сум дошла и вика, ти не знаеш дека вака се случува? Молим? Сега ќе. Како тоа ја не го знам? Не, не сум, само тоа не сум упатена. Не, не сум, вика. Што прави Нина кога е љубоморна, ама не сака да признае? Интересно. Чекај, јас ќе одглумам. Чекај. Ние не се ни прскаме, само да исповедуваме. Да, да, да. Што прави? Прво прашува подпрашања наоколу, обавезно. Наоколу. Од наоколу цело време, ништо директно. Кружиме. Само кружни движења. И ќе ме праша сега, а, добро, има ли нешто ја што не знам? Јас сега, Боже, што се деси сега? Така, другар. Се бунат, вика, не е. И он се буни. И вика, као, има ли нешто што не знам? Као, ја кажам сега, што не знаеш, што се деси сега, што не знаеш? Ама углавном мислам дека се и кажам одма, не можам да, ама, да кријам и да Уште нешто испушти на куките прстом. Што? И ќе ме праша директно. А што знае она повеќе од јас што знам? И тоа е тоа. Да, као сега. О, шо убаво сонце. Пак да го наполниме ова, чекај се, чекај. Абе, него. Кој дел од твоето тело го фалел, ама онака на пријателски начин? А, за стомакот. Да. Зашто сака да го Затоа што јаде цело време, јаде ми исто, ама јаде и дури некад повише од мене. И јас стомак пуштам, она нема стомак, не е фер. Да, ама мислам дека се е психа. Абе, да, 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 се е психа. Не е фер, стварно. А исто јадеме, замисли. Па добро. Тука сме негде. Да. Добра генетика. Кој беше последниот љубовен совет што ѝ го даде на Нина? Немој да се даваш 100%, дади се 70%. Ти забрза на прскаш. Ти све забрза. И она рече, не 70%, него ја ќе се дадам само 55%. Точно. О, пред да го каже, тоа го правам веќе. Учителу? Гледате, гледате ли? Ама чекај да дојде моето, чекајте. Не можеш, не. Бидете во исчекување. Никако, се знам, се знам. Само чекајте. Те молам, кога ќе ја шприцам, направи зум вака у фаца, направи, окей? Сите вака. Леле, јас ме направив. Чекајте. Нема потреба, сама се направив. Да, тоа. Со која лага се служи Октај најчесто за да се извади? Имам обврски. Лаже, затоа што ја не лажам и кажувам искрено како што е. Носи не. Добро си? Не сум очигледно. Не отиде косата и се. Е, ваков е овде. Дали ти реков, чекај, ќе видиш. Рањен сум. Чекајте да избришеме, чекајте. У нос ми влезе, како го погодил вака, пола ми влезе у нос. Крени на чеди. Крени на чеди. Абе, ако се освежи. Ау! Гледате што ќе ве снајде ако прашате нешто? Гледате што ќе ве снајде ако прашате нешто? У нос. Не отварај уста само. Гаргара. Освежување. А ја мислев на кога не можеш сега да стигнеш и кажеш имам обврски. Што ја тоа го доживувам. Тоа ти го кажаш. Јас сум жива вода, иначе. Јас сум жива вода. Така. Што прави Нина кога сака да те убеди во нешто? Кој трик го користи? Можеме, мораме, мораме, знаеш, да. Е, што излажав сега? На нејзи е интересно, не дека, дечки, мислите дека јас се сум, се лажам, ама уствари намерно. Не е за лажење работава, таман си уште нешто само да дополниш. Чекај, што кажав? Што ме праша? Можеме да идеме напред. Идеме, можеме, да, ние, тие, вие и така натаму. Која му е омилена храна на Октај? Ако не погоди. Не, не, не. А има многу работи. Чекај, зашто ни полека. Значи, да почнам. Па, има вака тоа пица, има бургер, има бурек, има Бурек не ќам. Не, ама другите ги кажав. Ја ќе видиш ти. Ја тука жива вода, ти супа. Је. Како мачки сме, покиснати мачки. Каква и е природната боја на коса на Нина? Каква што е сега, кафеава. А која ти е омилена? Има многу промени. Да, многу промени. Кој ти е омилена, за кај? Сега те загледав, да, избришај се. Јас сум, не се гири, сакаш те признам. Е, иначе, плава многу ми се. Плава. Пак вака долга плава? Па не, не многу плава, ама нешто така. Шатираната, да. Мене многу ми се свиѓаше. Да, шатирана. Што не би му простила дури ни како најдобар пријател? Не за него. Да го видам на стори дека отишол да на друго место. Без мене. Добро. Обично скромна, иначе има многу работа. Шалам. А уште една кажи, да. Јас треба да го шпицам или немам треба да Јас се спремам да го шпицам. Ова веќе војна е, разбираш? Па нема што, само да не оди да јаде без мене нигде. Па да. Скромно баш. Ама и мислам дека Ели би се научила за тоа. Да. Ето. Ја. Тоа беше тоа. Кој и е омилен десерт на Нина? Многу ги има. Ајде, идем дали ќе го погодиш. Ама нема уште малку од ова. Чекај, додека не се испускам сама. Три. Нешто да е чоколадно, палачинка, нешто така, нешто вафла, нешто. Абе, кај јадам бе, што пијам јас у последно време сега? Ама благо? Да. Ајде, тоа е благо, ајде, гледаш, ти помагам. Види, у базенките. Знаеш што пијам сега? Што? Абе, благо. Чоклит. Абе, Chocolate Heaven, тоа е протеинско смути, дечки. Ама тоа е пак нешто, пак. Е, дека. Многу ги има. Си сакам. Сака благо, знаете колку јаде благо? Си сака, си сака. Колку фоловерс има Октај на двата Инстаграм профила? Е, сега ако не знае. 36 имаш на професионалниот, а на приватниот имаш 10.000. Што е реално успех за кратко време. Вкупно рече. Што? 47. Добро. Се спаси. 48. Па јас ако не пратам, кој да прати? Од тука благодарност на сите што ме следат. Ве сакам. И ние. Чек, чек. И ние, ја. Чек, чек. Колку фоловерс има Нина на TikTok? 26.000. А, дојди вамо! Бе, сега после да се љутиш. Леле, леле, жива вода сум, еј. Отвори се. Колку имаше на TikTok? 43. Не, 40. 40? Е, па знам дека така нешто. 26 реков. Добро, добро. Не прати, не прати. Мораме да Прашај ме за на Инстаграм, ајде. Ја. 17 и пол. Не, гледа. Пораснала. Не си тука, 17 и пол си застанал. Гледаш? На Инстаграм? Ја за него? За тебе. Ја за себе 18 или колку беше, 6? Па добро, да, 17 и пол, 18 и пол. А не исто. А, сега за илјадарче правиш проблем. Не, не, не ме интересира. За 1К. Дали некогаш Нина се наљутила за некој љубовен избор на Октај и како реагирала? Па јас верувам во неговиот избор, ја мислам дека неговиот избор е најдобар. Така што нема зашто да се лутам. Како да ја шприцнам, ај кажи. Како? Дајте пишете нешто. Отидам во базен. Кој е најголемиот страв на Нина? Од висина. Еј, о, види, види, знае, види, знае, види, знае. Висина, да. Кој број на обувки носи Октај? Не, застани, стои, стои, треба да кажам, Ајде, стои, да кажам, стоп, Ајде, кажи. Стоп, да дишам, може да сам воздух барем. Четири прво е, прво четири, така? Па нормално не е тројка напред. Чекај, чекај, земам време, да земам време. 30. 43. Колку? 43. Е, за еден број ти преска ме направила. Ми влезе внатре, се ми влезе лбом. Отиде микрофон. Го изгуби микрофонот. Дали не слушаш? Не, не се шалам. Тука е. Ама влезе внатре. Немаше да ја прснам за еден број, ама преска она за илјадарче ми го направила. Ја вака не ти прскаш, ти чикаш вака, значи он е поопасен. Ти чикаш вака, брш, еден, два, три, сега ќе виш ти, бам, бам, бам. Ама и јас ќе ти направам, бам. Отвори та устата, на кој се смееш, отвори та. Знаете ли дека ово уво ми е полно со вода? Сакаш уште малку да го исчистиме? Ми клокот. Отвори, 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 отвори. Ние сме родени за вакви игри, треба да не викате за вакви. Значи, јас сум жива вода, е така, јавно. А јас сум сувичка, разбирате? Ама јас што кажав на почеток, чекајте и ќе видите. Застанете. Дали некогаш си размислувал како би изгледале како љубовен пар? Па да, затоа што ние многу си одговараме еден со друг. Како си одговараме сега? На пример. Продолжи, продолжи. Кажи си го. Па тоа е. Па не, видете, ако кога сте во врска е побитно да се дружиш и да уживаш и све, него другото тоа што трае, љубовта. Ама требаше да прстаме. После останува пријателство измеѓу двајца. Прво заедничко патување. О, како не, да, Италија. Така беше? Да. Италија. И многу убаво си поминавме и мислам дека тоа беше отклучување на најубавите моменти во нашиот живот. Да. Од таму започна све, да. Тимна маските. Ајде, мислам да не го држам полно, може? Ајде, може. Ајде, се идеме на Ама чекај, чекај. Немој, немој. Последна порака на Инстаграм. Искаче, те чекам за 5 минути. Не, не. Сакаш да те пуштам, после нема да викаш. Ајде, прсни, ајде. Само увото го застав. Ама ти на главата, бро. Ајде. Штити се. Ајде. Не, не, не. Чекај. Ела вам. Ела вам.